Ова е дневникот на Телевизија Плюс. Останете со нас. Завршува рехабилитацијата на патот кон Пелинце. Мигранти повредени во сообраќајка кај градиште. Хуманитарна акција за помош на Албанија. За неколку дена ќе заврши рехабилитацијата на патниот правец Пелинце граничен премин Пелинце. Министерот за транспорт и врски Горан Сугарески и директорот на јавното претпријатие за државни патишта Зоран Китановски денеска извршија увид во рехабилитацијата на регионалниот пат. За обнова на патот Старо Нагоричане Пелинце во должина од 15 километри обезбедени се 1,5 милион евра. Министерот за транспорт и врски Горан Сугарески и директорот на јавното претпријатие за државни патишта Зоран Китанов денеска извршија увид во рехабилитацијата на делницата Пелинце граничен премин Пелинце. Со тековната обнова ќе се заокружи рехабилитацијата на целата патна инфраструктура во должина од 15 километри во делот на општините Куманово, Старо Нагоричане, Ранковце. Во овој момент се работи на рехабилитација од Пелинце до граничниот премин, што е особено многу важен за сите населени места и граѓани што гравитираат тука, а ги има над 4500 граѓани. Вкупната инвестиција е 1,5 милиони евра. Исто така реконструирани се и неколку други регионални правци во Куманово и Кумановско кон Ранковце, изјави министерот Сугарески. Податоците кои што ги издаде Министерството за финансии, значи капиталните инвестиции во ресорот транспорт и Министерството, кој има околу 68-69%, со се последните времени завршни ситуации, исто така и јавното претпријатие за државни патишта кој има 70% реализација. Зборуваме сега до овој момент, значи ноемврискиот период имаме уште месеци повеќе, каде што очекуваме исто така времени завршни ситуации, да уште повеќе се зголеми реализацијата на капитални инвестиции, она што јас и директорот го зборувавме во изминатиот период дека ќе имаме сериозна реализација на капитални инвестиции и во Министерството, и во јавното претпријатие за државни патишта или севкупно во ресорот транспорт, тоа и се остварува. Продолжуваме интензивно, владата е силно посветена во делот на патната и железничката инфраструктура, ќе продолжиме да работиме, ќе го искористиме секој ден од оваа градежна сезона каде што временските услови ќе го дозволат тоа и се разбира со интензивна динамика ќе се продолжи наредната година согласно програмата на Министерството и согласно програмата која што ќе има јавното претпријатие за државни патишта. Буџетот на Министерството е поголем од ланската година, што значи дека ќе имаме поголем број на проекти во реализацијата на водоводи, канализации, комунална инфраструктура, железници. Тој потенцира дека 500 километри патишта се направени во периодот од година и пол, за разлика од претходната влада која што за 11 години рехабилитирала околу 650 километри патишта. Директорот на јавното претпријатие за државни патишта Зоран Китанов посочи дека се завршуваат последните 2 километра од патниот правец кон граничниот премин Пелинце, кој што е стар 50 години, а никогаш досега не е рехабилитиран. Изминатиот период се завршија околу Кумановскиот регион и целиот овој регион кај што интензивно се работи. Се заврши патот Куманово Опаје, се заврши патот Куманово Никоштак. И многу битна работа, се заврши 42 километри рехабилитација на патот од Куманово до Свети Николе. Во моментов заврши тендерската постапка за Искрин мост, така наречен, каде што и тој оставен на забот на времето, можеше да се гледа реката Пчиња, ама за жал не преку оградата, туку директно од патот. Значи и тоа ќе се санира, ќе се рехабилитира. Исто така во тек е тендерот за мостот на Драгоманци, кој што е рак рана оставена од не знам кога на заборав. И тој отпочнува од пролета, тендерот завршува сега и кога ќе дозволат временските услови, пролета ќе може да се продолжи да се работи. Китанов потенцираше дека јавното претпријатие согласно програмата има реализација од 110% со средствата од претпријатието. Тој додаде дека доколку дозволат временските услови до крајот на годинава ќе отпочне рехабилитација на патниот правец Куманово Страцин во должина од 30 километри. Очекувам да до година, до летото веќе целокупната должина од Куманово до Крива Паланка да биде рехабилитирана, а завршен е тендерот. Чекам од кај министерот да ми даде употребна дозвола да отпочнеме патот што е
преку ЕБРД од Крива Паланка до граничниот премин Девебајр. Тоа е веќе сериозна реконструкција, бидејќи таму ќе се шири патот на 3 ленте, ќе се градат нови 6 моста и изведувачот е избран, значи може да отпочне и сега, а нормално ќе продолжи пролет. Претходно министерот Сугарески и директорот Китанов стварија средба со градоначалничката на општина Старо Нагоричане Жаклина Јовановска, со која што разговара за проектите кои што се во изработка, претежно за локалните маалски патишта. Правиме напори преку Министерството за транспорт и врски за еден капитален проект за водовод во Младо Нагоричане, каде што сега се во тек бушотине за испитување на капацитетот на вода. Ако се покажат добри веродостојни единици да има доволен капацитет на задоволувачки за тоа населено место, ќе продолжиме натака проектот да го реализираме. Исто така сакам да кажам и дека мостот што го спомна директорот на јавното предпријатие Државни патишта во село Драгоманце тој мост е всушност преодна рампа на целиот планински дел од нашата територија на општина Старо Нагоричане, кој исто така ја поврзува и мегалитската обсерваторија Кокино и од големо значење, значи е во руинирана состојба, еднаш поправан, а сега ќе биде реконструиран целосно. Јовановска се заблагодари на Министерството и владата што одвојуваат многу средства за ваквите општини кои што биле оставени на работ на времето. Во сообраќајна незгода која се случила утринава кај градиште се повредени 26 мигранти. Возачот е во бегство, а лицата со возило на итната медицинска помош се пренесени на хируршкото оделение, каде им се констатирани лесни повреди, а само едно лице е испратено на клиниката за травматологија во Скопје. 26 мигранти се повредени во сообраќајка кога возилото во кое се превезувале излетало од патот. Незгодата се случила утринава околу 6 часот и 40 минути на регионалниот пат Свети Николе Куманово кај местноста Викана Градиште, кога од коловозот излетало товарното моторно возило Volkswagen во кое се превезувале, а возачот е во бегство. Мигрантите, од кои 15 државјани на Авганистан, 9 на Пакистан и 1 од Ирак, 7 биле малолетни лица со возило на итната медицинска помош, биле пренесени на хируршкото оделение во општата болница Куманово. Оттаму информираат дека само еден од пациентите завршил со тешки телесни повреди и е испратен на клиника за травматологија во Скопје, а останатите по укажаната помош ќе бидат пуштени на домашно лекување. Пациентите се примени на нашето одделение, донесени со возило на итна помош. Сите пациенти се прегледани, направени рентген инвестигации, све што е потребно. Констатирани се телесни повреди на 25 пациенти, кои што се обсервирани тука кај нас, дадена аналгетска терапија, направено сутури на тие што треба, а еден пациент со тешки телесни повреди е испратен на клиника за травматологија во Скопје. Добри се, сите се во добра општа состојба и сите ќе бидат пуштени на домашно лекување. За настанот бил известен јавен обвинител, а увид на местото извршила екипа од СВР Куманово. Министерството за внатрешни работи информира дека преземаат мерки за расчистување на случајот. СВР Куманово поднесе кривична пријава против СП 31 година од Куманово поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни супстанции и прекурсори. Како што информираат од Министерството за внатрешни работи, на 28 јули годинава на булеварот 3 Македонска ударна бригада, полициски службеници при извршен преглед на пријавениот пронашле и одзеле марихуана. Граѓанската иницијатива Куманово за Албанија организира хуманитарна акција за помош на настраданите семејства во земјотресот во збратимината општина Драч. Акцијата ќе трае неколку дена, а сите граѓани кои што сакаат да помогнат можат да донираат вода, храна, облека, финансиски средства, кои што потоа ќе бидат испратени во Албанија. Кон акцијата ни се приклучија сите наши партнери кои претходно учествуваа во нашите организации. Ова акција ќе биде неколку дена, нема да трае само еден ден. Денеска е првиот ден за донирање, како гледате и сами, најпотребните работи, тоа е вода, храна, облека. Се надеваме дека во корелација со Црвениот крст ќе ги пратиме нивните инструкции и акцијата ќе продолжи во недобар ред. Значи, целава донација ќе е директно во Црвениот крст и тие ќе ја достават.
Царинските службеници на Табановце спречија неколку обиди за криумчарење разна стока. Повеќе од прилогот што следува. Во текот на минатите 2 недели царинските службеници спречија повеќе обиди за криумчарење разна стока, при што се задржани хируршки материјали, стакла за очила, леќи за очи, турбопумпи, делови за разладни витрини, делови за товарни возила, облека и цигари, информираат од Царинската управа. 6 турбопумпи биле откриени при контрола на македонски автомобил, управуван од македонски државјанин, пријавен за влез во државата на граничниот премин Табановце. Непријавените производи пронајдени во 2 торби сместени во багажникот на возилото се привремено задржани, а против возачот ќе биде поведена соодветна постапка. Во втор случај вкупно 6 парчиња автоделови за патнички возила марка Мерцедес, прагови предни и задни крила биле откриени од страна на мобилните царински тимови при контрола на автомобил со германски привремени таблички, управуван од македонски државјанин, пријавен исто така за влез во државата. Непријавените автоделови пронајдени на задното седиште и во багажникот се привремено задржани, а против возачот ќе биде поднесено барање за поведување прекршочна постапка. 5 делови за разладни витрини, вентил, изменувач на топлина, блок филтер, контролер и жичано јадро се откриени од мобилните царински службеници при контрола на српски автомобил управуван од српски државјанин, пријавен за влез во државата на граничниот премин Табановце. Непријавените производи пронајдени во багажникот под патните торби се привремено задржани, а против возачот исто така ќе биде поднесено барање за поведување прекршочна постапка. Вкупно 80 парчиња облека, фармерки блузи, јакни и мајци и 6 пара патики се откриени при контрола на германско патничко комбе, управувано од македонски државјанин, исто така пријавен за влез во државата. И овие производи се пронајдени зад возачкото седиште и во просторот за багаж се привремено задржани, а против возачот ќе биде поведена прекршочна постапка. По повод 500 години од постоењето на градот, синоќа во Занечискиот дом се одржа вечер на изданија на Парадигма. Беше промовирана монографијата Куманово време во неговите времиња од Димитар Масевски, специјалниот број на списанието Корени, сјајот од минатите времиња и мултимедијалното DVD. Во организација на Сдруженијето за наука и култура, Парадигма и Фондацијата за култура и спорт Куманово, а под покровителство на градоначалникот и Советот на општина Куманово, синоќа во Занечискиот дом се одржа вечер на изданија на Парадигма. Во рамките на настанот, кој е по повод јубилејот 5 века постоење на градот, се промовираше монографијата Куманово време во неговите времиња од Димитар Масевски, специјалниот број на списанието Корени, сјајот од минатите времиња со наистакнати архитектонски градби од 18 до 20 век. Првото урбанизирање на градот, при што се опфатени познатите згради на институциите и домови на истакнати кумановци. Се промовираше и мултимедијалното DVD, на кое се наоѓаат електронското издание на монографијата на Куманово, легендарната театарска представа Ленче Кумановче од 1971 година, првиот документарен филм на Сифирт Миладинов за Галичник од 1938 година, истакнатиот Трајко Прокопиев со инструменталната песна Кумановки. Професор доктор Александар Прокопиев, кој е еден од промотерите, истакна дека се работи за монографија за Куманово со кое може да се гордеат големите градови. Нагласи дека начинот на кој е создадена оваа монографија од содржински аспект, пред се благодарение на Димитар Масевски и тимот, е нешто пошто се разликува од ваквите публикации кои се појавуваат ширум светот. Оваа книга, ова дело е нешто што се одвојува по својот квалитет и по начинот на кој е обликувана од бројните други по повод нешто направени изданија. А во овој случај тие 5 века кои се евидентирани со една голема меморија и знаење таа меморија да се искористи пред се на Диме Масевски, но и на големата екипа на соработници, покажува колку кумановчани не само го сакаат својот град, туку, како што рече и градоначалникот, колку тој град е на некој начин засебен, не само во однос на
нашата татковина, туку и посебно како еден дух во кој се мешаат умноста и мајтапот, сеќавањето на семејствата, можноста да се проникнуваат луѓето од еснафот со луѓето од разни други сфери на животот. И тоа на ова монументална, би рекол, монографија и дава посебна чест. Обраќајќи се пред присутните, градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски истакна дека му е задоволство што членовите на Парадигма заедно со Димитар Масевски оставаат траен белег во историјата на Куманово и околината. Куманово е еден сублимат на различности. И токму тоа е нешто што ни издвојува сите нас од останатите во државата. Македонија во мало и Балканот во мало. И токму таа наша различност не прави посебни. Како град, како луѓе, како граѓани и сите ние сме горди на тоа. Но не би било сето тоа запомнето доколку не постојат луѓе кои што создаваат, творат и оставаат траен белег на сето она за што работеле. Вечерва имаме можност да видиме една монографија во електронска форма и секако да видиме нешто ново. Но во делот на отсликувањето на нашиот град од палеолитот, тоест неолитот, па до денешната современост, искажани слики и убави зборови. На настанот пред присутните зборуваа и Милена Гиевска-Андоновска, Горан Илиќ и Кети Дончевска-Илиќ. Во продолжение вестите од Македонија. Предлозите на група пратеници за промена на изборниот модел и за отворени листи се во собраниска процедура, но мислам дека во вакви измени на изборното законодавство не треба да се влегува во последните 2 месеци од работата на парламентот и без постигнат политички консензус, изјави денеска председателот на собранието Талат Джафери. Тој додава дека од група пратеници како овластени предлагачи до собранието се поднесени 2 предлога за измени на изборниот законник, еден по основ на моделот и еден за отворени листи, и по процедура тие би можеле да се најдат на дневен ред на некоја од наредните седници. Тој на денешната средба со новинарите истакна дека засега нема никакви најави за одложување на изборите. Како што појасни, на 2 или 3 јануари треба да има седница за избор на нова техничка влада на 100 дена пред изборите, а веќе на 30 или 31 декември да има, како што рече, одредени сигнали за членови на таа нова техничка влада. Прво обвинетиот во случајот Рекет Бојан Јовановски е хоспитализиран во градската општа болница 8 септември поради контролни прегледи, информираа од болницата. Лицето БЈ е хоспитализирано во нашата установа заради спроведување контролни прегледи по медицина базирана на докази. По завршување на целата постапка, стручниот колегиум ќе се произнесе за констатираната состојба, се вели во соопштението од 8 септември. Бојан Јовановски е донесен во болница од казнено-поправната установа Затвор Скопје, каде што издржува мерка притвор. Останатите двајца обвинети за рекет Катица Јанева и Зоран Милевски Кичеец се во домашен притвор. Судењето за рекет треба да почне на 3 декември годинава. Град Скопје ќе додели 3 милиони денари помош за настраданите од земјотресот во Албанија. Советот едногласно донесе одлука да помогне финансиски. Пожарникарите и екипите со термални дронови се уште се во Драч, каде што помагаат во пронаоѓање на цивили и расчистување на штетите од земјотресот. 40.000 административци на 14 декември во сабота ќе чистат ѓубре на повеќе локации во Скопје, но и во други градови низ државата. Акцијата ја организира владата заедно со граѓанската иницијатива Не биди ѓубре. Целта е, како што најави министерот за администрација Дамјан Манчевски, да се подигне свеста за чиста околина и заштитата на здрава животна средина. На овој начин вработените ќе го надоместат неработењето на 2 јануари 2019 година, ден кога владата го прогласи за неработен за сите државни институции. Времето денеска во Куманово беше променливо облачно. Максималната температура се искачи до 15 степени, а минималната беше 6. За утре метеоролозите најавуваат променливо облачно време. Дневната температура ќе достигне до 19 степени, а утринската ќе биде до 7. И тука е крајот на денешниот дневник. Имајте убава и пријатна вечер и се гледаме повторно утре во исто време. Довидување.